Иако власта навистина најави дека ќе го огради просторот кај што има индиции дека е депониран линданот над Пеленица, сепак и покрај неколку месеци вака денеска изгледа просторот, проверивме утринава, воопшто не е ниту ограден, ниту пак има некаков сигнал за да знаат граѓаните дека тука е депонирана токсична субстанца која што навистина не труе сите.